По 40 години се менува дел од канализационата мрежа во штипската населба Тричешми. Од денес екипи на ЈП Истар таму интензивно работат на промена на старото со ново. Поради настанати чести дефекти на канализационата мрежа на овој дел од населба Три Чешми, јавното претпријатие реши да направи реконструкција на овој дел, во должина од 50 метри на канализационата мрежа, што ќе се реши проблемот на овој дел од населбата со честите запушувања на канализационата мрежа. Инвестицијата е во износ од 60.000 денари и очекуваме дека до утре ќе ги завршиме градежните работи. За овдешните жители, ова е решение на долгогодишен проблем. Благодарение на местната заедница и на Исар, ово имавме аловачки 40 години со овај проблем. Сите цевки се испокошени и изронети. И водата ни улаваше во куќите. И сега луѓето работат немилосрдно вие два-три дена. Ова е добро, после 40 години оваа канализација се алуваше, се зазинеше, стално се зазинеше. И после 40 години конечно ќе биде направена. Слични активности за обнова на водоводна и канализациона мрежа од Исар најавуваат и за други населби во општината. Започнуваме со населба Балканска Македонка. Таму ќе вршиме приклучоци на цела населба на водоводната мрежа. Од наредната недела влегуваме на изворот во Белкамен, таму канализациона и водоводна мрежа ќе менуваме. За потоа, кога ќе ги завршиме таму, влегуваме на улица Браќа Даневи и Пети Конгрес, каде што околу 350 метра ќе реконструираме водоводна и канализациона мрежа. Тие се критични места каде што имаме чести дефекти и полека, полека ќе ги решаваме. Активностите на Исар се дел од годишнава програма за работа кои се реализираат непречено и покрај големите проблеми со кои претпријатието се соочува поради непланирано висока цена на струјата и горивото.